Представници на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија денеска поднесува иницијатива до Уставниот суд за оценување на уставноста на изборот на Тала Џафири за председател на Собранието на Република Македонија. Богдан Илиевски од заедничка Македонија истакна дека има повеќе иницијативи кои се однесуваат за оценување на уставноста на изборот на Тала Џафири. Прашање, кои се вашите идни планови, какви се? Па, покрај правната битка која што ја отварам еве денеска и официјално, и ова е само почеток, ова иницијатива до Уставниот суд. Имаме ние и други инстанции до кои што ќе се обратиме, дури и во случај доколку Уставниот суд во конкретниот случај се прогласи за неналежен, што би било абсурдно и би бил еден преседан, еден голем срам кој што во иднина ќе го изучуваат по учебници како негативен пример. Меѓутоа, подготвуваме една, како што најавувавме изминати десетина дена, две недели, голема тужба против многу чинители, сите вклучени во овој процес, не само во последните 70 дена или последните 5 месеци после изборите, туку во последните малте не 3 години. Така што ќе опфати многу аспекти во неа, покрај тимот на врвни правници со кои што фала им за интересот, ете, располагаме, ќе се вклучат и философи, и социолози, и психолози, и историчари, така натака. Значи, правната битка мора да ја водиме, бидејќи ние не бараме ништо вон правото и вон правниот систем. За таква држава се бориме ние. Посочи дека секој мора да ги почитува процедурите и правото во оваа држава. Правната битка мора да ја водиме, бидејќи ние не бараме ништо вон правото и вон правниот систем. За таква држава се бориме и сакаме во Република Македонија тоа да функционира, истакна Илиевски. Нагласи дека нивните протестни маршеви сега добиваат малку видеоизменета форма и минимално редуцирање, бидејќи, како што додаде, енергијата им е потребна и за други места. Но секако улицата која што ја освоивме ќе остане наша и со нашето присуство, најверојатно еднаш неделно, зависно од проценката кога е најдобар момент да се канализира енергијата на граѓаните, кои во моментов седат дома. Повторно ќе излеземе на улица мирно и достоинствено да протестираме и да се договориме за заедничка Македонија, за правда во Македонија и за подобар живот за сите, рече Илиевски.